Минатогодишниот вице-шампион на Македонија и освојувач на женскиот куп, женскиот фудбалски клуб Кочани од Кочани, ги започна подготовките за новата фудбалска сезона. Првата прозивка и првиот тренинг се одржаа во петокот на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани, заедно со тренерите Оливер Јовановски и Александар Андонов. Подготовките ќе се одвиваат во три фази, значи веќе во првата фаза работиме на подигнување на физичката спремност на фудбалерките. За таа цел бевме неколку дена на планината Осогово, на Пониква, таму работивме на подигнување на кондиционите способности. Од денес сме веќе во Кочани, работиме по два пати на ден, предпладне од 9:30, во зависност од временските прилики, во спортската сала во Никола Карев, и попладне од 17:30 работиме на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани. Планираме со овој припремен период да работиме до наредната сабота, кога во предвид е одигрување на еден контролен натпревар, меѓутоа сѐ зависи од можностите за изнаоѓање на противник, бидејќи првенството веќе ни почнува на 31 август, каде што во Кочани ја пречекуваме екипата на Топ Гол од Битола. Бројот на фудбалерките е константен, значи ниедна од нашите фудбалерки кои што настапуваа во минатата сезона не најави заминување. Очекуваме до крајот на преодниот рок, кој што трае до 31 август, да пристапат уште една до две фудбалерки, меѓутоа за нивните имиња накнадно ќе биде информирана, да, јавноста во Кочани. Фудбалерките на женскиот фудбалски клуб Кочани почетокот на првенството го пречекуваат подготвени и најверојатно со две нови фудбалерки во екипата. Првата средба ја играат на домашен терен.